Точно на време и без никакви проблеми започна гласањето во избирачките места лоцирани во Основното училиште Александар Македонски во општина Аеродром. Право на глас имаат вкупно 1 806 336 граѓани. Граѓаните правото на глас можат да го искористат на 3478 избирачки места. На ова гласачко место нашиот избирачки одбор има обврска да го организира гласањето за 607 гласачи од овој дел од населбата Аеродром, Ново Лисиче, реонски центар. Изборното место кое што јас како претседател на избирачкиот одбор 2715/1 започна точно на време, го отворивме гласачкото место во 7 часот. Членовите и јас сме присутни, ги поделивме улогите и во најдобар ред започна гласањето. Имаме двајца набљудувачи, домашни набљудувачи. По доаѓањето на избирачкото место на граѓанинот најнапред му се проверуваат документите за лична идентификација и тој се потпишува во изводот од избирачкиот список. Освен важечка лична карта или пасош за гласање, не се прифаќаат документи како возачка дозвола, здравствена книшка, ученичка и студентска легитимација и слично. Доколку на гласање отидете со пасош на кој адресата на живеење не соодветствува со онаа на избирачкиот список, во моментот нема да можете да гласате. Адресата мора да биде соодветна со избирачкиот список, тој требало благовремено тоа претходно да го направи, во спротивно, ако евентуално нешто нема, го упатуваме до Општинската изборна комисија, тие понатаму до државната или директно до државната, тој во текот на денот има право да ја смени патната исправа и да си го оствари гласачкото право. Зад еден гласачки параван е дозволено да има еден гласач, освен во случај кога на гласачот му е потребна помош. Лицата со физички недостаток и неписмените, според изборниот законик, имаат право со себе да повикаат лице кое ќе им помогне при гласањето.